Ovaj suvenir od Ebra. Od reka da si ju izvadi, ne? Lavinia everywhere. Jig wobbler. Our presenter Boro. Boro, what's your strategy for today? Голем олово со помал силикон. За зимски услови. За зимски услови. Thank you for your little secret. Another action camera. Трет ден денеска атмосферата. Врни истора. Ништо не се променило од вчера. Ето го таму нашиот брат од Германија. Буши дупки на бурето да го спушта у вода кедерите да му се климатизираат со реката. Вчера он изгуби ден за нас да ни ги покаже местата. Денеска ние губиме ден за него да му помогнеме да спушти таа
брод платформа у река. Цела вечер кроевме стратегии како она чудо да се спушти, а да не се истумба и кола и чамец и брод и ние да отидеме јабана. Чекаме уште еден член од кампот, нашиот брат Миланче, да дојде да ни помогне, отиде до кај возовите да собере некои рибари, колеги што ќе дојдат и они онде на авантура. И така времето си го трошиме у колирање, у дремење. Рибите се рад, немаат опасност. Ова ќе биде слика и дело на една колегијалност рибарска, на едно другарство. Еднодневно другарство, ако цел живот да се познаваме. Тој за нас вчера све жртвуваше, ние денеска све за него. И ова куќа рибарска треба се спушти таму доле. Ајде, ајде. Се надеваме дека цела ног стратегијата што ја кроевме ќе биде успешна и ќе роди со плод. Кај треба се спушти на Хитлер бродот. Платформа сигурно преку еден тон тешка. Е, нашиот брат со што запатува од Германија. Тука ќе монтира и кревет, и столчиња, и шатор, и трски. Ќе спинува и кедери ќе пушта. Само да успееме некако овие скали каскадни со здружени сили да ги пребродиме без никаква штета и да заплови мирно братот у Ебро. Пет души сме. Би требало да е многу полесно од како што сакаше братот сам тоа све да го прави. Ево и братот Милан стига на помош. Екипа Србија, Македонија, Германија. Некоја сме ратувале жустро, а сега сите као браќа, како едно. Нема препрека што не може да поминеме. Значи ово овде не е ни приближно планирано за спуштање на вакви бродови, но за све има прв пат. Буквално со часови се кроеше стратегија за ова да се изведува. Нашиот брат Чигра е да проверува чвора дали е сигурен. Да спустиме. Ќе дојде джип до овог и не мога да ги извучам. Затоа сме продолжили. Не си кине се, овде е лепо весно. Сега ќе ја затегнем полако. Мора растојањето да биде многу долго за да не се прекрши агодот кој ќе се спушта и све да истумбаме. Може на видео не изгледа така, но овде е многу стрмно. И повторувам, овие скалила не се планирани за спуштање на вакви рибарски титаник. Оди, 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 оди
Ја имам кила, не смеам многу да се форсирам да помагам, но затоа су морална поддршка и видео надзор. Пуши на трейлер. Е, за подобар кадар си спентарив тука на некој дзид. Намести се ти, ми ќемо да бутнемо. Да се затели на кола. Да, да, но намести се ти у кола. Така, полако! Стартуваме. Ајде со Господ напред. Почнува тешкото. Почнува Mission Impossible. 10-ти дел рибарска верзија. И нашиот брат немац, ова и за него прв пат. Но планира од сега па натаму да ја остави овдека оваа платформа и да си доаѓа која сака и да ужива во својот рибарски Титаник. Ето ги братот Миланче таму. Координира некои знаци, се договорија со раце кој што да прави, кој што да маневрира. Сеа за сеа, све се одвива по планот. Сите со нетрпение чекаме Титаник да заплови, да го стартуваме третиот рибарски ден. Веќе е 12 часот на пладне. Но све за братство, единство, другарство, рибарство, колегијалство, тоа нема цена. Mission Impossible, успешна, така? Mission Impossible. Ей, кој ќе дава ракију? Ети, во најтешки услови. Расположението е на највисоко ниво. Добитната комбинација, значи памтете, македонци, срби и германци. И Титани го потонуваат, и Титани го враќаат у живот. Нема пречки за оваа екипа. После пола вечер правење стратегии, пиење ракија, шприцер, јадење смуџови. Гледам осмехна на секираното лице на нашиот брат германец.
Многу беше насекиран, прв пат му е ова. Прв пат воопшто у Кампов се спушта волкав Титаник. Нема пат за вакво нешто направено, но ете за све има прв пат. Фала Богу што, како гледам више, бродчето е во Ебро. Најтешкото помина. Времето ни е отежно ситуацијата, но и тоа го решивме. Ето е таму и нашиот Титаник. Тоа се тие рибарски сладки маки. Све мора прецизно, све координирано. Нема овде простор за грешки. Секоја грешка овде скапо кошта, скапо се плаќа. Со сигурност сега може веќе да кажеме дека Mission Possible. No impossible. Нема више ново. Good job, guys. Woo! Тоа се тие стрекни моменти. Where is the Kirsch? Ова нема цена. Овие моменти на братство и единство нема цена. Нека гледа светот и нека учи од рибарите како си го живеат. Рибарскиот живот, нема вери, нема граници, нема партии, нема политика, нема бариери, нема минато лошо, нема историја лоша, нема лоши спомени од војни, од борби. Градиме позитивна иднина. Нека му е бистро на братот и неговата нова рибарска куќа и неговото сефте на реката Ебро. Упосакува многу овој моменти во неговата рибарска платформа. Стимо ве е бати града сиво, пекшко мате. Мало, козда! Саух! Саух се каже на немечко. Саух. Okay. Enough, enough. You don't hear. You must listen your engine. Германско-јапонска комбинација. Радијал се не чуе. Чика куре. Чика куре е ушо у чамец. Чикакури is very happy.
Ти! Много вирва, много работа. Чим рибарски титаник заплови, влезе у вода, све е лесно сега. Све е лесно, све. Leave it like that. Don't touch anything. Leave it, leave it. Now just enjoy in view. And my good English language. Tarzan language. Evo i Čapo doje da proveri situacijata. Bez njega ne sme ništa da mrdne da projde u kampot. Vide na kratko. Hey, Alex, sve deka je sigurno. My bank is not good. Don't do it. Yeah, I just drive. Come in the bus. Come in the bitte. Danke schön. Come. Next. Drive around. Ah. Na su, okay. Hey. Morgen. Morgen. Morgen, ja. Okay. To je toj niško germanski jazik. Sprechen Sie Deutsch? Ich bin du bist er sie es ist. Sa už to jedna šipka i prostitutki u platforma i... Gizevov me site. To je toj moment za plovi lađa. Ja te mislim da tu me stane gorio. Pa mi će srušiti... To se ti je moment išto što se borev me. Što? Da se nam stane. Brate, ovo mi nema. To je to, dragi gledači. Ete ja ta mašina. Se testira kako raboti. Jahta nije jeramna. После некој ќе каже на рибарите досадни име, само седели у тапа гледале. Само да ги чујам тоа да кажат. После лакви видеа. Машина лети. За 5 секунди си у камп на бране и назад. Тестовите продолжуваат. Е, подручна. Брат германец е насмеан и тоа е најбитно, друго ништо не е важно. А, брат?
Evo i čapu u akcija mala. Edvaj čekaše nekoj da go igra. Zlatno kuće, iako je zlaten labrador, retriver. To je i zlatno kuće od dušata, popametno kuće. Nemam je videno. Тоа не чека, тоа не испраќа, не дочекува, не поздравува, бистро ни посакува. Се дружи, јаде, пие со нас, пие. Чо се? First test? Окей. Чо се? Кажи први импресии. Екселент. Лудило. Сега мега драйв. Формула 1 на вода. Let's swing a shot. You are like Iker. Why? You think I can make you a race? You can race with your boat. Guys, many thanks for your help. Let's drink a shot. Let's fish. And drink rakia first. Yes. And crazy drive. Hey, I see you for free, my rakia. No problem. Hey, Момци, ај молам едно живели за успешна завршена мисија. Ајде, живи здрави, ајде у букет, сите, ајде у букет. После успешната мисија со Титаник, нека е на здравје. Кај зарно зубо. Пустили смо Титаник, тоа е најбитно. Тоа е најбитно. Но мој Титаник, молим те. Ми га и потопљемо и га вадимо. Донстер. Што е ка прогноза денес? Цунами. Мани, не може да гледаш цунами. Може да запеемо една песма. Може. Јовано, Јоангел, Јовано. Ја го чекам со Вардародо. Јовангел, Кај Вардарот седиш, мори белоплатно, белиш, белоплатно, белиш душо, срце на горе гледа. Само за овој врач, макинаци! Јованко. Неке би... Видиш како ради српска шива. Неке бистро, бистро врача и на здравје неке. Не чуе се, а ради. Сербичен шнап. And Makedonian song. Nice combination. Nice. Blond whisky. Hajde, buket, buket. Serbian and Makedonian people is very close.
Yes. We are a brother from another mother. Yes. Dobro, kaže ovo, nek si. Ja. Kliza. Engleski bez muki. Do včera veše teška, se ja više pejam engliš. Ovo je bio engleski kom? Bio, da, pre... Albino jedan. Pre 5 godina. Vik albino. Pa su Milan i Goran odkupili od njih posao. I posao su odkupili, a vlasnik je dalje jedan Englez. Ali on živi gore na Tajland Peder. Aha. S nekog... Kombinacija. Zato su uvijek koje... Skonka nekog živi. Dolazi od tu, ja, vrate, šalje me gore, idi odnesi mu ventilator, lele, de ja da idem, mani me, vrate, će me napne tam. Šubara od deka da kupa angleski peder zemlje u sredte Evropa. Vrate, mnogo Engleza ima peder, mnogo. Znači, to nije normalno kako ih ima. Ude dolazi, vrate, parovi, znaš, ne, misli ću ti imao, dobri gosti. Ama, ajde kupi nešto na, pojma nema, na plaža tamo. Ne, ne, su plaža, ovde su mnogo, gle, ovde su mnogo. Cepam ga zve, saka intima. Pored ove reke, zato što mnogo posljedno. Znaš koliko kampa ima Engleska, u stvari kampa, ima plačeva koji su Englezi kupili. To je nenormalno, vrate. Puno selo sa Englezima. Dojde ovde se cepaju, nema privatnosti. A gle, ali nije jeftino. Ќе фатам ја уже. Оди таму. Водам, водам. Многу тенко ове, брат, а? Од јајца ова. Evo je podebalo ima gore, ama kratko. A to je jaženca, to je. Evo startuav mi tretio dan, počnuvati tretite problemi. Novi situaciji, novi mesta i novi problemi. Денес укотвуваме за старт на некоја стара тврдина потопена. Како разврав порано до овдека морето негде било пред многу-многу години. Бар така ќе се ме лажеше. Секој ден новиот ден е со нови предизвици. Нови препреки, нови стратегии. Нова напета атмосфера у Чамец. Додека се загрееме, уходаме. Додека се опуштиме. И додека го направиме првото зафрлање. Од прилика нешто, вака изгледа прво место. Што било ова, стара воденица? Ова било стара воденица. Старите шпанци овде правиле брашно и искористувале реката. Пак смо некоја скромна бујца, по-лајт атмосфера бујца, не како кај браната, но да го задржиме бујца стилот. Туку овие брани од воденицава, мора да лежи некој голем брко. Како по обичај колегите,
први почнува да се монтира, да фрлат, ја последен. Треба некој да снима. И првиот каст на денот. Проверка на теренот. Да видиме дубина, брзина, што момент, што тежина да се одбере, што стратегија, како да се работи местото, како да се фрла, како да се прелаже големиот ебро, кетфиш. И дали имаме ударац? Викаш? Тука, тука. Да. Тука, тука. И јаки ривар у акција. Господе, немој, господе. Немој три дена фрламе ко будали. Дај ме капата за телефонов да го овако. Држи. Чичо зим спреме ракавица ти. Куцат минутите таму, гледаш? Да. Шо, сакаш кожна? А? Кожна? Имаш ръгавица? Да. Да това прямо дроната. Не, ако искача прега сега. Кај ми да е лево. Айде, дай, търни ги. Да се наместиме, по-продолжуваме. Трски ви да ги трнеме наамо. Чичо, кај би го вадал от тука? Да бе, да оде към мен. Аха. Едно, дойде го. Ига. Ига, ма се знамота. Може да гръскам. Зашупа кео. Ако, ако. Не знам, ке биде комедия. Ово най-тежка ситуация да ставаш. Ако, ќе го молиме. Ти от таму и да само седи ти таму напред. Снимај и уживај. Ајде. Треба да го молим. Ајде, јакице. Откачено од грбот. Ја го гледам. Чекај, ќе тргне по се. Ай, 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 ама е мумата. Само цъм круки, бе. Добре, добре, чекай да го ленувам. Спримен, Чичо, биди. Чекай. Амортизација на рука. Како треба амортизација? На рука. Со руката горе, доле. Леле. Прв ребро со ме, што го гледаме. Чекай. Немој, господе, немој, господе, да ми наприш, мој. Е, мој. Ово, гледам. Ово. Чекай, Чичо. Чо, патам, ја ако треба лизат, мама. Олег, добре. Чекай, Чичо. Олег. Ја чу. Чичо. Чичо. Да се брзаш сам, да ја чу. Не, аки полег. Пушти. Држи ти трска да ја чу, патам само. Аки, како со голи раце трнало во ложби? Шо се... Успе го некој го фати он со ракавици, бе.
Па кај мене главата му удреше. Ама бе, ќе го свртиме, чекай нека се умори. Сакам што побрзо да го хватиме. Рано е, седли позад. Под адреналин сум, под нас сум, А како позади бе? Треба пашката еден да му. Ќе го хватиме бе, полег. Нека се умори. Не се умори, чекай. Моторот. Ето, па го гледаме. Како учехме по глава, по кичма, по... Знаеш кој педарски се држи? Еј, музич. Кој нас труп? Шал хватам жуста. Добро бе, гуте подмагање. Хваќе го за глава, еди. Уште иде? Па бе, дај ќе го хватам да се схопати. Кај брзаш го? Па да не ни избега, бе. Кај ки избега, бе, па ти добро. Се направиме белјада. Не брзе, ќе се отка човек и риски на прст. Еј, уста има нешто. Ајде, чичо. Ламо. Македонија нема време за чекање. Ќе се одмотак и фирме. Оле. А шо теглеш толку? Држгаки, држгаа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 аa 저 미쇼 보르카 코르카 시 저 미쇼 보르카 코르카 아이다 이리야 아이야야 체크 포르다 이즈바디메 главњаната ало љубов моја немој сада запреташ гледаш колку те сакам але не ми треба клеша гледаш ја под гасом говор да модно то крвто од тебе или од него и од мене и од него од шо тебе од уштата што може да Кај е таа фокин клешка? Чек. Ајде да стопирам. Шо се миеш, па пушти го да ти имам, па после ке се миеш. Снимаш? Снимам. Ова е тоа. После јака борба. Љубав моја. Не опуштаме се, не го мериме. Колко сакаш ме? Не го мериме, бе, кам ќе опуштиме. Ако бе? Тамо се сликаме тројцата. Ајде. Гаши. Драги гледачи, нашиот прв прква на Евро. После 3 дена, 1000 сат, 1000 километри, авиони, камиони. Порешивме првиот прква. Мапни прква на камерата, на драгите гледачи. Сеја више све е лесно, сеја више ништо не ни смета, ни лошото време, ни лошото не време. Пуни сме со елан, со адреналин, со снага, со волја, со знаење, со техника, со искуство. Евро Dream Fishing се остварува полека. После 3 дена макотрпни стратегии, нервози, битка со нервите. Ево првиот паркиран, него собина вертикална, дијагонална, хоризонтално. Тоа е до Евро Dream Fishing. Идеме се у кам да го сликаме, да го мериме спомени, да градиме. И да го вратиме назад, catch and release. Ева, најспремниот германец со руско потекло. Смрт фашизма комбинација. Само ние може да најдеме германец пола, пола русин. You ready? Yes, we want to catch one. Nice. To little. Victor and we think to eat and go out again. Кучата на водата на братот. Thank you. Thank you. Thank you.
Ovo je spremen ribar. Respekt za brata od naša. Nice, good on Javan, down. Yes, yes. Perfect. I'm going to catch one on the dam. I think the start is... Hey, ask our who catch. Who catch? Hi. Ha-ha! If you want, one of you can go with me. Yeah. If you want, one of you can go with me. Yeah, but we think... We need to eat a little rest and go with the dam to try. Ah, okay. Where are you going to down. Train? I go down. If you want, you can come later. Okay, yes, we come. Okay, the tent is okay. Perfect. Okay? Perfect. You are going to eat and then we see. Okay. Perfect. We have been Facebook, I think it's slower today. Yeah. I go in the deep water, I check the some holes. Yeah, it's good. Okay, guys. Okay, see you. Congratulations. Yeah. We say bistro. Bistro, haide. Yes, ti na brana neko pati. Ha? I na brana vika neko pati. So, ne mador. Тоа е тоа нашиот брат спремен. Дури сега стартува неговата авантура. Тие крапски позиции за пензионерите крапчи. Ева нашиот верен Чапо стално не чека и не испраќа. Ева нашиот верен другар. Кај си. Чаполина. Esse Ciappolina. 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 Ah, gogliash, non c'è da gogliash, eh? Gogliash, eh? Аш ја отпрв сом од реката од соништата. Директна влага, така? Ајде. Идеме да го релисуваме. Релисува е нашата среќа да ги викне баба му и дедо му. Па се тие стрекни моменти по Брко, што ќе ги помти цел век и они ние. Ајде Брко, поздрави и твоите браќа од Македонија. Елегантни полека си заминува во реката од соништата Ebro Dream Fishing 2019.
и нашиот прв Big Cat Fish Fishing on Glavinjar. Са прв ден да видиме и другата половина на браната. До вчера овде беше Ниагара, немаше шанси да се припари. Но ситуацијата е трет ден, полека се менува. Секој ден нови изненадувања. Идеме се у мрачката. За пола час црна темница ќе биде. Стратегија трет ден. Малце на пладне, малце пред мрачка да фати. А и нов дел од браната, друга половина да исчешламе. До вчера овде беше бела вода и вриотници. Ништо подморница до вчера овде не се приоѓаше. Само далеку го гледавме овој дол. Но изгледа интересно. Ветува. Одма врат. Како сека вечер што се одјавуваме. Денес улогата е смената. Мојот верен компањон ова вечер спие. Денеска беше добар ден. Денеска беше добар ден. Првиот сон падна. Еве ги првите ратни рани од собот. Еве ги чешлите. Имаше борба, имаше крв. Крв, борба. И отаки. Да. Но тоа е сладка. Тоа се сладки рани, сладка борба. Тие се сладки лузни. Легнуваме со надеж за уште еден нов ден, убав ден. Рековме трет ден, трета среќа. Надеж што ќе падне над 40. Чувте Господ, брату, чувте. Амин, амин. Прва вечер, чичко Мишо не напушти прв. Значи, после класика. Узречица да пред спијање, после цел ден хард вертикал джигинг, идемо на хоризонтал слипинг. Гасиме светло, како што е редот, жглаваде, гасиме и камера и джигаме у, идеме у нови сонови. У сонови, со сомови, good night. And luck will not.